А, и оние работи што ги кажува Гоце Делчев, ако некој смета дека е добар бугарин, добар грк или србин, не, значи, не, не може да биде и добар македонец. Знаете, тоа се работи кои што се познати во историјата. Во прилогот беше и Тодор Чепреганов. Јас се зачудив пред известно време на една телевизиска емисија. Човекот цитира некаква изјава на Гоце Делчев дека рекол во Македонија секој може да биде добар бугарин, грк, србин, но треба да биде добар македонец, не добар бугарин, србин и грк во смисла да се бори за присоединување на Македонија кон Бугарија, Србија и Грција. Значи, прво, таа изјава не е на Гоце Делчев, таа изјава на литературен лик од роман на Димитар Талев, бугарски писател по потекло од Прилеп, кој кога дојдоа комунистите на власт во Бугарија, го ставија во логор поради божемен или вистински негов бугарски национализам. Романот е пишуван 1958 година, кога Бугарија се уште го наложува македонизмот во цела Пиринска Македонија. Значи, тука може да заклучиме евентуално дека може би имало некако флерт на Талев, меѓутоа, ако се гледа страницата во романот пред и по тој пасос, тој исто наведува дека и самиот Гоце Делчев е бугарин. И самата таа изјава на Гоце Делчев, која не е автентичен историски извор, тоа не го кажал никогаш, самата таа изјава не пледира за етнички македонизам, туку пледира за едно политичко македонство, да се создаде една македонска држава која ќе ги обединува. Да, директор кој бил на Институтот за национална историја, како може таква личност, која елементарна работа не знае, да биде релевантен соговорник? Тоа е од роман реченица, не е кажана од Гоце Делчев.